Истражувањата и мерењата на Центарот за економски анализи од Скопје ја сврсти општина Кочани меѓу просечно транспарентните во регионот и во државата. Тоа е приближно иста оценка како во 2015 година, а е добиена врз основа на испитувањата на јавноста во работењето на општините и на државните институции, поконкретно на министерствата во изминатите 12 месеци. Општина Кочани е позиционирана на 40-то место од 97 општини, со нешто повеќе од 52 проценти измерена транспарентност. Според Центарот за економски анализи, потранспарентни од Кочани се Берово, Делчево, Штип и Пробиштип, што за познавачите на состојбите во оваа сфера е нелогично и дискутабилно. Дотолку повеќе што со Кочани се изедначува општина Чешиново Облешево. Уште понелогично е општина Виница и општина Зрновци да се рангирани во слабо транспарентни, ако се знае дека градоначалниците и лицата задолжени за односи со јавноста се максимално отворени за јавноста. Инаку, соодветните проценти се добиени на база на објавените податоци на веб страниците на општините, на одговорите на доставени прашалници кои се однесувале на пристапот до информации за надлежностите и услугите на општините и за нивната буџетска и финансиска транспарентност. Подударањето на резултатите на Центарот за економски анализи за 2015 и 2016 година зачудуваат и поради фактот дека Швајцарската агенција за соработка и развој преку проектот Форуми во заедницата за дефинирање на општинскиот буџет директно влијае на зголемувањето на неговата транспарентност, а тоа не се гледа во извештајот. Останува да се види дали можеби општина Кочани ќе добие некој транспарентен процент повеќе во наредниот извештај.